Изградба на две нови детски градинки во населбите Перо Чичо и Тоде Мендол од општински средства, предвидува програмата на СДСМ и коалицијата Најдоброто за Куманово во пресрет на локалните избори. Марина Митковска, кандидат за советник во Советот на општината, посочува дека Куманово е просперитетен град во кој има многу повеќе деца отколку што има места во градинките, а проблемот со запишувањето во градинка ќе се решава преку изградба на нови објекти по европски стандарди. Куманово и во иднина како град ќе расте и ќе се развива и сѐ повеќе ќе станува град на млади. Но сепак, овој проблем на родителите им создава сериозни проблеми. Поради што во нашата програма Најдоброто за Куманово во наредниот четиригодишен период од општински средства, а подетално спроведени истражувања за тоа каде има најголема потреба од градинки, предвидуваме изградба на две нови детски градинки во населбите Тоде Мендол и Перо Чичо, со што на нашите најмали сограѓани ќе им обезбедиме правилен раст и развој со изградба на современи објекти на детски градинки, согласно највисоките европски стандарди, изградени со енергетски ефикасни и еколошки прифатливи материјали. Митковска ги повика граѓаните да дадат поддршка на програмата на СДСМ и коалицијата за Европско Куманово.